Со проекти и ветувања за урбаната заедница Васил Доганџиски денеска беше промотивното видео на ВМРО-ДПМНЕ. Кандидатот за градоначалник Иван Јорданов заедно со кандидатот за советник Бранко Ѓоргиев истакнаа дека за оваа заедница се потребни многу труд, работа и сериозна посветеност. Во програмата се предвидени спортски и детски игралишта, како и промена на водоводната линија. Во урбаната заедница Васил Доганџиски се потребни многу работа, сериозен пристап и целосна посветеност. Ќе го реконструираме спортското игралиште на улица Личка, а ќе направиме неколку спортски игралишта и детски содржини во нашата урбана заедница. Наша обврска ќе биде да ја промениме водоводната и канализациона мрежа на сите улици во оваа урбана заедница, каде граѓаните се соочуваат со проблеми и потешкоти во секојдневното функционирање. Со секојдневни идеи и ветувања, но и проекти за подобрување на квалитетот на животот на Штипјани, Јорданов и ВМРО-ДПМНЕ ја побараа довербата на граѓаните за 17 октомври.